Не знам дали е потребна посебна најава, мојот денешен гостин, драг пријател, Зоран Спасов Ѕов, во чест на неговото најново книжевно дело, романот „Јас сум сирма“. Ѕов, добре дојде. Ајде, добро ве најдов. Тешко беше за паркинг, ама ете, тука сум. Па добро, ние сме ептен епицентрални луѓе и ги почитуваме термините. Тука сме, твојата нова книга, литература, издавач традиционално, среќен? Па, традиционално, да, ова е веќе петта книга за 5 години, што имаме таа соработка со издавачот Арс Ламина преку, нели, продажните места на литература. Така. На обострано задоволство. Ја секогаш велам или по скопски викам дека они се најдобри издавачи, а они не кажуваат баш дека јас сум најпродаван автор. Кажуваат, еден ама скришно. Меѓу најчитаните. Така викаат, еден меѓу најчитаните, меѓутоа ете лани ми доделија конечно дека е најпродан, малце скромноста, знаеш, минатото беше, овај, врлина, сега е мана, така да морам сам да си се пофалам. Што за еден писател значи објавување на ново дело? Иван, ја прво, знаеш, кога ќе кажеш писател, малце чудно ми доаѓа. Али пет книги имаш напишано. Да, па не, имам и пред тоа две, меѓутоа ја као автор си се, така, си се. Ете, што за еден автор, да се доисправам, значи објавување на ново дело? Па, знаеш како, имам ја една, овај, аналогија, тоа е, на пример, пишуваш, пишуваш, као жена кога е бремена, пишуваш, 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 едноставно ќе се породиш, и имаш уште месец дена афтер ефект, дека нешто си забораел, нешто треба да допишеш. Значи, тоа чувство ме уништуе све додека се печати книгата и додека не искочи. Сега ја препрочитуваш пак? Знаеш како, имам еден посебен стил на пишување. Прво пишувам и оставам едно месец дена и се трудам интензивно да заборавам што сум напишал. Значи, тоа ми е многу јак момент. И после се изненадуваш дека тоа си ти. Не до толку, али сакам да ја прочитам со очите на, да кажеме, 25-годишник, затоа што, нели, целава, све што пишувам, уствари е така еден широк диапазон на возраст. Тргам од некои 20, 25 години до стари луѓе, така да и овие историски фикции, као што беше и Тито книгата, и „Јас сум сирма“, гледам да ги доближам до сите. Ајде да се обидеме малце да те резимираме. Ако „Тито“ беше една твоја посвета на младоста, на животот во убавите денови и години, а „Торонто Експрес“ твојата печалбарска сага, „Џабе живиш во Скопје“ на некој начин одата за градот, „Цепај, сине, подалеку од тука“, една рефлексија на случувањата и „Сирма“ е твојата книга за Македонија. Така е. Мислам дека она што ти, верувам, тежеше на душа и сите чемери, јадови кои си ги знаел, ги собрал, си ги ставил во оваа книга. Да, добро кажано, Иван. Знаеш како, сите мои книги се оддолжување кон некого. Значи, така е, уствари, тој е мој порив, уствари, како пишувам и на која тема ќе пишувам. И дојде време, долго траеше у мене таа внатрешна борба, нели, со идентитети, со ова, со она, кој како се чувствува, антички македонец, нели, авноец, асномец и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, ја дадов едно мое видување, што се базира на, нели, мои лични убедувања, меѓутоа И твоите истражувања, и истражувања, да, долгогодишни, затоа што да се направи, нели, таа една фикција, кај што не се знае границата помеѓу вистината и фикцијата, не е процес од месец-два, као што се пишува еден обичен роман, да кажеме, трилер, него тука дури на самиот крај од книгата има еден QR код, што носи до веб страната и јасумсирма.мк, кај што има факт-чекинг. И можеш да ги провериш овие, да кажем, Што велат Србите, чињенице. Чињенице, да, овие факти што не му се познати на Македонецот. Апсолутно не му се познати. И тука, например, ќе се зачудат луѓе како јас сега некои антихерои што биле низ нашата историја ги носам на пиедестал како едни големи Македонци, исто имам и некои Македонци што ги имам малце подкастрено, да кажам. Така да, еден нов леер на херои, затоа што, знаеш како, ова е држава, ова е народ кој што му недостигаат херои. Значи, сите нации, сите народи, сите држави ги величат, ствараат, дури и од терористи ствараат херои, као што е Робин Худ, да кажеме, као што е Сандокан, нели? Не, а ние немаме, ние ги уништуваме. Кажам, сите херои ги бутаме под маса, под тепих, ова, она, и ние останавме обез херои, нели? Па добро, ти еден женски хајдук си ставил во приказна, си му дал главен лик, си ја зел неговата приказна, неговиот лик, всушност, и на тоа си градел својата приказна, подкрепена историски, со историски факти и со одредена фикција. Така е. Сите сличности со личностите се случајно, намерно. Да, овај, Иван, знаеш како, книгава е феминистичка. Значи, тоа Ти пишуваш во женско лице. Ти си Сирма во книга. Да, да. Има и во прво лице, и во трето лице, меѓутоа, Сирма е личност што живее околу 1500 години. Таа патува низ времето, толку ќе открием. А дали, да, 1500 години, затоа што првото среќавање нејзино е од зад Карпатите, со што ти си испратил една твоја порака за твоето мислење за идентитетот на македонскиот народ. Така е, така е. Е, тоа е мое мислење. Сега, не дека овдека немало луѓе, имало само флора и фауна. Меѓутоа, словенското во нас е од таму. Од таму. Да. Зошто толку многу те инспирирала Сирма? Па прво, знаеш како, никој нема пишувано, има, видов Подгорец една така полуроманче напишано. Тоа е, знам, дури младиве веќе не ја ни изучуваат како војвода по историја. Тоа е една жена што, знаеш, секогаш велам на рамо до рамо со Роза Луксембург и со Клара Цеткин. Затоа што таа е еден непокор, што и се случило, таа преоблечена, нели, во машка облека, оде таму, нели, на Ѓурѓов ден, па ја избираат за војвода, никој не знае дека е женско. И Нешто слично како Милунка Савиќ би кажале на РТС. Е, така, да, може да се каже, да. И сега, знаеш како, меѓу редови има многу леери книгава, има многу, стварно многу леери. Меѓутоа, знаеш, кога читаш книгава, дали ќе приметиш, дали не, дали ќе сугестивно на крај ќе кажам, дека судбината на Сирма е и судбина на Македонија. Трагична. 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 Да, и реално сите особини што ја красат Сирма, се обидов да ги доловам, да бидат слични со особините и карактерот на Македонија и македонците. Колку време работеше на романот? Па, многу е чудно, меѓутоа многу брзо. Зашто? Влегов у тој филм страшно брзо. Тој вториот чаптер од книгата, кај што е споредба на општествените уредувања, сега да не звучам многу, нели, како Васил Тупурковски, него социјализам, капитализам и така натаму, тие приказни ми беа у глава. Некои ги имав напишано одамна. Меѓутоа, историскиот дел бев толку фасциниран, кога почнав да истражувам за какви се судбини се работи за македонскиве херои, така да тие ги пишував во еден налет, станувајќи во 4 сабајле. И у рок од 2 до 3 дена пишував една приказна со комплетно целите истражувања. Све што е позади тоа. После, значи, читаш, препрочитуваш, менуваш, дополнуваш. Да, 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 точно. И сега реално, знаеш, не пишав ја историја. Едноставно ти сите тие ликови треба да ги ставиш во некоја приказна. Значи, некоја питома, убава, дали е трагична, често се трагични, нели, приказниве, меѓутоа мора да дадеш форма со почеток, со крај, буквално со еден суштина. Со суштина и да бидат тие едни мали играни филмови. Затоа и кажав, кога ја читав книгата, ја одма ги видов сликите, веднаш приметив дека ова фантастично може да се вклопи во било кој театар, а бога ми и да се направи интересен филм. Ми кажа дека луѓето од образовната сфера кажале дека Сирма мора да оди и како лектир. Па, види се, не е моја ја да судам и да кажам, меѓутоа, на овој начин ја доближувам историјата Сега, знаеш, како секој има своја перцепција за историјата. Се покажало дека историјата не е екзактна наука. И сега некој ја гледа вака, некој онака, нели? Дадов ја едно мое видување, подкрепено на доста факти, креирав ликови што никој не ги чул, што се огромни херои за оваа држава. И реално тој првиот дел, историскиот дел е едноставно маст, едноставно секој мора да го прочита и да живее со кој све придонел за овој народ да постои и да имаме своја држава. Сирма е роман, меѓутоа по својата структура внатре може да биде и у некои делови и драма, у некои делови и еп. На крајот на краишта тоа е една твоја исповед. Така е. Сите мои книги, Иван, се на некој начин хибриди во литературата. Сега, овој роман е всушност еден фрагментиран роман, така го викаат. И можеш да го читаш буквално од која страница сакаш да почнеш и да го читаш. Не мора да одиш хронолошки по ред. Тоа е еден нов тип на пишување, познат во светот, кај што нема опширни, него со што помалку зборови и со што помалку придавки ти да доловиш слика. Не е едноставно да се пишува, затоа што, знаеш како, треба да пишуваш на оној начин како што луѓето размислуваат. Тоа исто треба да се погоди, затоа што, знаеш, умре она време на руски класици, кај што книга од 600 страни ја земаш, па еден ја отвара вратава, нели, четири и пол страници, па влегува осум страници. Сега веќе е друг стилот. Меѓутоа, знаеш, трагично е што македонските писатели, јас сум автор, тие се писатели, не ги следат трендовите. И затоа Мислиш дека и современи македонски писатели не ги следат трендовите? Не ги следат, не, не, не. Апсолутно. Знаеш како, едноставно, не сакам да ги навредам, меѓутоа, еве, јас знам да пишувам на филозофски стил, со вакви пораки, онакви. Не. Ние го имаме изгубено, нели, оној мотив за читање. Ние сме најмалце читаме, не ќе да кажам најнеписмена нација, меѓутоа да се врати читањето мора преку лесна, забавна литература, интересна литература. Значи, не може сега некој што Зоки Поки му е последна книга, сега да стартуе со Достоевски. Со Достоевски. Нема шанси. На која од приказните си посебно горд? Тука е и Мара Бунева, и Арчибалд Рајс, и Тито, и Асном, и Авној. Тука е и Евровизија дури, и Тото Кутуњо, и Rock Me Baby. Да, да, да. Види, и книгата беше замислена да биде еден своевиден, да кажеме, филм на Квентин Тарантино, кај што со секоја приказна малце ќе ти измести од реалноста, ќе те удри по глава малце и така натаму. За мене е, можеме да кажеме, омилена и со најголема порака е приказната за Сирма, кога е во келија, помеѓу Страшо Пинџур и Мирче Ацев. Кој би сакал да ја режира на филм? Па, Сирма. Сега да не се наљутат, али Дарко Митревски мене ми е фаворит. Да, он е, мислам, ја, еве, толку време, како ти кажам, некако сме поврзани. Не он таму, ја тука, меѓутоа и го следам и она што го има направено, мислам, стварно е маестрално. И реално ние сме од иста генерација, веројатно и, нели, блиски по сензибилитет. Така, е, така. Какви се очекувањата? Па, види, Иван, пак ќе кажам нескромно, меѓутоа очекувам да биде, овај, најпродавана книга оваа година, не толку најпродавана, него најчитана. Затоа што, знаеш што, исто тоа страшно ме вади од такт дека, знаеш, како моиве книги ги купува еден, па ги читаат 10 души. Значи, збориме сега за 300 динара, што е, да кажеме, едно мало винце у кафана од 0,2, или две кафиња некаде по кафичиве. И сега, знаеш како, едноставно треба луѓето да се натераат да го купат. Не велам сега моите книги само, меѓутоа посебна тежина има кога се купуваат моите книги, затоа што целиот приход од моите книги иде во добротворни цели. Да, ти се откажуваш од авторскиот. Не, не само ја, и Арслан Мина, зашто услов е они да бидат мои издавачи, дека не може да заработуваат на мене. И еве сега прв пат сефте ќе кажам дека во четврток сабајле на денов на промоцијава, ние ја предаваме во употреба на детска клиника, посебна игротека направивме, со средствата од Цепа и сине, посебно направено со ѕидови, со библиотека, со играчки, со мали масички, столчиња, едно катче за сите деца што се на горе на клиника. Знаеш како, сите ми велат, и кога беше и СОС детско село, ја не сакав да се експонирам, меѓутоа они викаат, ти мораш да го кажеш тоа за да и други го следат тој пример. Апсолутно. И пред официјалната промоција, книгата уште ја нема во продажба, веројатно кон средина на неделата ќе ја биде. Јас ти благодарам што ми овозможи да го имам мојот примерок пред време, исто така и на луѓето од Литература, од Арс Ламина за таа можност. Ти посакувам многу читатели, повторно титула на најчитан автор во Македонија и да се видиме со приказната дека ова наскоро се поставува во театар или ќе се работи сценарио за филм. Благодарам, благодарам, Милан. Тоа беше Зоран Спасов Зов, зборувавме за неговото најново дело „И јас сум сирма“.